Добрачо, почитувани гледачи, вести на КТВ телевизија. До понеделник траат мандатите на градоначалниците и советниците. Понеделник, 15 мај, е последниот ден до кој градоначалниците ги имаат мандат да стават подписи, да делат плата, да се возат во службени возила, но и да го организираат работењето на општините. За тие да преживеат, односно за да им се продолжи мандатот, неопходно е собранието да изгласа измени во собранискиот законник. Сепак, за да се одржи таква седница, неопходно е прво партиите да се согласат меѓу себе, зашто ќе разговараат тој ден и дали воопшто ќе има волја да се гласа за продолжување на мандатот на градоначалниците. Во мигов, едноставно брзо решение за спас од блокадата со која би се соочиле општините поради немањето градоначалници, а со нив и советници е измена на избраниот законник. На претениците останува како ќе се гласат измените, односно дали мандатот ќе им биде продолжен до некој конкретен датум или па ќе бидат неопределен до заокружувањето на следните локални избори. Лоша е хидролошката состојба во земјава, тоа многу негативно ќе се одрази врз земјоделските култури, оценува професор доктор Ристо Вучков. Празните хидроакумулации уште од сега најавуваат проблеми во земјоделското производство. Имаме една многу лоша хидролошка состојба. Значи, сите акумулации, по долго време тоа го збориме во овие наши едукативни емисии, сите акумулации се празни буквално, по тој технички минимум. Еве овие врнежи што беа пред неколку дена, ту 15 литри, 20 литри, ние како да не чувствуваме дека заврна дош, баре така зборат земјоделците. Значи, се чувствува таа жет на земјата за енергичен старт, подполнување на полскиот воден капацитет со она неминовна влага, која е основ за обстојба во аграрот, која е основ за добивање на принос во аграрот. И морам пак да го напомнам, тоа и минатата недела реков, мислев дека ќе имаме повеќе врнежи од дожд, за оние, бидејќи имавме пролонгирана ова есенска сејдба, имавме жита кои покасно никна поради температурите, поради други околности, мислев дека ќе има одредено оптимистичко видување кон тоа, дека влагата сепак ќе помогне. Но, дефинитивно, житата оваа година ќе бидат во најлоша состојба, од кога знам, бидејќи тие излегува по 20-30 сантима и имаат веќе исфрлено клас. Од тој клас не може да се очекува принос, бидејќи влагата како недостаток е голем. И од друга страна, сите оние усилби на производителите, прехранување кои вршеа и кои уништува плевелната флора и сето тоа. Сето тоа е само трошек, натрупан трошок на житото кое со приносот ќе биде под секоја овај норма. И со еден збор во тој наш аграр, ние секогаш збориме дека времето е значаен фактор за обстојбата во аграрот. Тоа веќе се експонира, посебно со оние видли овие глобални климатски промени. Спомнавте за понатамошната состојба. Мора да кажам дека тој преод од април кон мај месец, каде што температурните амплитуди се видливи, еве како што рековте, ние за ден-два ке имаме плюс 30, каде што после тоа пак имаме бран, каде што ќе дојде температурата од 8 до 10. Во овој аспект, таквите температурни амплитуди најавуваат не само нестабилна хидролошка овој состојба, туку тој почеток на градобитност, што секоја година ја следи Република Македонија. Продолжува континуираниот раст на невработеноста кај младата популација во земјава, објави Државниот завод за статистика. Според нивните податоци, до крајот на ланската година во земјава, 48,2% од младите се воделе како невработени. Податоците покажуваат дека 85.000 невработени биле на возраст до 29 години. Статистиката објави дека заклучно со 2016 година стапката на невработеност во земјава изнесува 23,1% и е на рекордно ниско ниво до сега. Истражувањето спроведено од Државниот завод за статистика покажува дека македонците најмногу јадат домати и пиперки.
Едно просечно македонско семејство во текот на една година најмногу јаде пиперки и домати, а најмалку јагнешко месо. Според последната публикација на Државниот завод за статистика, потрошувачката на домакинствата во 2016 година. Во просек едно домакинство консумирало лани 72,2 килограми пиперки и 51,4 килограми домати, најмногу во споредба со другиот свеж и преработен зеленчук. Од месо пак македонците најмногу готвеле месо од живина. Анкетите на Државниот завод за статистика покажале дека едно домакинство минатата година потрошило 45,8 килограми од ова месо. На второ место се преработките од месо кои се купувале во просек околу 35 килограми, додека пак најмалку јаделе јагнешко месо, само 0,8 килограми, за разлика од 2014 година, кога едно семејство во просек трошело 2 килограми јагнешко месо. Минатата година само 27,4% од анкетираните 2772 домакинства можеле да си дозволат една недела годишен одмор, а 41,5% можеле еднаш месечно да одат во ресторан на вечера или на појадок. Само 5,7% се изјаснили дека можат целосно да ги задоволат секојдневните потреби, а 36,8% дека не се во состојба да ги задоволат потребите за живеачка. Притоа 23,4% од анкетираните домакинства лани живееле со просечни приходи меѓу 25.000 и 30.000 денари месечно. А како што е познато, најголем дел од месечните приходи на македонските домакинства им одат за храна, пијалаци и трошоците за стан, а најмалку за образование, рекреација и култура. Или за храна и за пијалаци семејствата лани трошеле 40,7% од парите што ги имале на располагање, за стан трошеле 13,6% од средствата, додека за образование, рекреација и култура лани во просек потрошиле 0,7, односно 1,9% од своите приходи. Според оваа публикација на Државниот завод за статистика, најголем процент од граѓаните живеат од плата и од пензии, или од 2772 домакинства, 62,6% живеат од приходи, од редовен работен однос, а 20,3% од пензии. Денеска во Кавадарци се одржа 26-тиот општински натпревар по прва помош, организиран од Општинската организација на Црвен крст Кавадарци. Ученици од основните и средните училишта во Кавадарци денеска беа дел од надпреварувачките тимови на 26-тиот надпревар по прва помош што се одржа во градскиот парк во Кавадарци. Надпреварувачите ги покажаа на дело своите познавања од првата помош, а најдобрата екипа ќе ја представува општината на републичкиот надпревар. Денешното надпреварување го отвори председателот на Црвен крст Кавадарци Димитар Каракулев и им посака на надпреварувачите да се покажат во најдобро светло. Председателот на Комисијата за прва помош во Кавадаречкиот Црвен крст, доктор Горан Апостолски, во изјавата за КТВ нагласи дека младите покажуваат голем интерес за првата помош. Па денес ми е чест да го отворам 26-тиот општински натпревар во прва помош и воедно да ги поздравам гледачите на КТВ телевизија. Учествуваа 9 екипи, кои ќе се такмичат на 3 позиции, и победниците во младинска категорија ќе одат на републичко надпреварување. Сакам да истакнам важноста на првата помош, која е имплементирана и во закон. Сами знаеме дека отсекогаш е ставена во полагањето на возачки испит и последните 10 години е ставена како обавезна во работните организации. Се надевам дека екипите ќе покажат солидно знаење и ќе победи најдобрата екипа. Што покажуваат овие надпреварувања? Колку младите се едуцирани за прва помош? За среќа, барем во Кавадарци, младите доста се заинтересирани за првата помош и доста се спремни да укажуваат прва помош, што се надевам дека и овој пат ќе излезе на виделина со самото ова такмичење. За кога е закажан републичкиот надпревар? А републичкиот надпревар накнодо ќе биде известен, ние само треба да кажеме која екипа победила и се ќе биде средено во републичкиот Црвен крст. Со изложба на фотографии, Општинската организација на Црвен крст Неготино го одбележа 8 мај, светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина.
Поповод 8 мај, светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, како и неделата на Црвениот крст на Република Македонија, во организација на Црвен крст на Република Македонија, општинската организација Неготино, беше отворена изложба на фотографии во музеј на град Неготино. Изложбата ја отвори секретарот на Обштинската организација на Црвен крст Неготино Тошко Настов, кој истакна дека оваа година по повод светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, Обштинската организација на Црвен крст од Неготино се вклучи во глобалната кампања на Меѓународната федерација на друштвата на Црвен крст и Црвената полумесечина, која се одвива под мотото на секаде за секого, при што ќе ги прославиме силата и достигнувањата на нашата светска мрежа, при донесот на вработените и на околу 17 милиони волонтери на големото семејство на Црвениот крст и Црвената полумесечина. Во склоп на Обштинската организација постојат и действуваат два клуба, и тоа Клубот на млади со околу 80 волонтери и Клубот на возрастни пензионери со околу 40 членови. И двата клуба работат и действуваат согласно програмските определби и принципите на Црвениот крст. Повеќе за работењето на клубовите презентираа самите тие и за таа цел председателот на Клубот на пензионери, Петар Стефанов, даде свое излагање за работата и активностите на клубот, кој постои и работи веќе 6-та година, како и представник на клубот на млади кој ги презентира нивните активности и ги потенцира успесите од последниот циклус на ЦКА ПХВ проектот, со кој беа помогнати 7 семејства во општина Неготино и со тоа придонесоа за доброто на општеството. Програмата беше збогатена и со настап на учениците од Обштинското основно училиште Гоце Делчев од Неготино, кои се представија со литературно читање на темата «Хуманост», а исто така учество зедо и учениците од Основното музичко училиште Владимир Арсовски од Неготино, кои се представија со неколку музички точки. Во Велес, градот на поетот и револуционер Коста Солев Рацин и годинава во негова чест по 52 пат, на 9 и 10 јуни ќе се одржи културната манифестација Рацинови средби. Директорот на манифестацијата Рацинови средби, Васил Зафирчев, на пресконференција информира дека Сдруженијето на граѓани, ФАД СТОБИ и годинава од Обштина Велес доби надлежност за организатор на манифестацијата. Годинава, за разлика од лани, програмата ќе биде со поголем број на настани затворено и помалку на отворено во Велес, кои со околу 650 илјади денари ги финансира Министерството за култура и Обштина Велес. Во официјална конкуренција по конкурсот за наградна Рацинова средби за 2017 година, рекордно пристигнати се 20 прозни книги од повеќе автори и издавачи, а објавени меѓу две Рацинови средби, рече Зафирчев. Жири комисијата за изборот на најдобра книга ќе заседава на 3 јуни, а добитникот на Рацинова признание за 2017 година ќе биде соопштен на 5 или 6 јуни. Вести од спортот. Ракометарите на Тиквеш утре ќе се обидат со победа над Спартак да ги прескокнат на табелата. Утре недела, 14 мај, се играат надпреварите од редовното коло во првата машка ракометна лига. Неколку интересни дуели. Текстилец во Штип го пречекува тимот на Ринија. Вардар 2 на домашен терен го игра дерби над преварот со екипата на Младост. Во моментов Младост е првопласирана екипа со 47 бодови, 6 повеќе од второпласираниот Вардар 2, но Вардар има и надпревар помалку. Значи, со евентуална победа, екипата на Вардар на овој надпревар ќе си отвори можност за порамнување со бодовите со моменталниот лидер екипата на Младост. Партизанот Гевгелија го пречекува тимот на Струга, Македонија Ѓорче Петров игра со Преспа, а утре од 18 часот во салата Јасмин, ракометарите на Тиквеш го пречекуваат тимот на Спартак. Екипата на Спартак всушност е екипа која минатата сезона го носеше името Метрополис. На табелата рековме Младост убедливо на првото место со 47 бодови без пораз, Вардар 2 е втор со 41.
следуваат Ринија со 34 и Преспа со 31. Понатаму Куманово, Македонија, Ѓорче Петров и Струга имаат по 22 бода, Спартак има 15, Тиквеш има 13, Партизан од Гевгелија 9, а на последното место е екипата на Текстилец. Со евентуална победа на утрешниот надпревар над екипата на Спартак, ракометарите на Тиквеш ќе ги преминат Скопјани на табелата и всушност ќе се искачат едно место погоре. Ова е убава можност за нашите ракометари да се вратат на патеките на оние победнички средби, особено под добрите изданија кои што ги има со Вардар 2 кога одиграа нерешено, или со екипата на Младост кога бевме поразени со еден разлик иако бевме далеку подобар противник. Во минатото коло ракометарите на Тиквеш загубија на гостувањето кај Преспа со 3 разлика, меѓутоа мораме да напоменеме дека на оваа средба нашите ракометари отпатуваа 10 кувани, едноставно скрпија состав и затоа не можеме да им замериме и за ваквиот резултат. Само можеме да кажеме дека утре средбата Тиквеш Спартак ќе изобилува со борбеност, ќе изобилува со добри потези и се разбира, се надеваме на крај дека нашите ракометари ќе забележат уште една победа. Прогноза. Времето утре сончево и топло со мала до умерена облачност, ќе дува слаб до умерен северозападен ветер. Попладне во планинските подрачја ќе има услови за краткотраен дожд. Температурата ќе се движи до 30 степени Целзиусови. Во почетокот на наредната седмица се очекува зголемување на облачноста и врнежи од дожд. Температурата ќе биде во опаѓање. Тоа беа подготвените содржини во денешното издание на вестите. Ви благодарим на внимањето и имајте пријатна саботна вечер.